Туристичко Берово се откажа од новогодишната прослава на градскиот плоштад. Средствата од 50.000 денари планирани за прославата ќе се наменат во хуманитарни цели. Во општина Берово има дом за згрижување на лица без родителска заштита и имаме дом за лица со посебни потреби, така да мислам дека средствата кои ги даваме за новогодишната ноќ, подобро е да ги пренасочиме таму. Искуството на Берово покажало дека има слаб интерес за дочек на Новата година на градскиот плоштад. Искуството од лани и од минатата година, на малиот број на граѓани кои доаѓаат на плоштадот, не натера да средствата ги пренасочиме. Но за разлика од Берово, Македонска Каменица не ја меша хуманоста со новогодишната прослава. Овде се организираат низа настани по повод дочекот на Новата година. Од нашиот буџет тоа ќе ја чини општината 40.000 денари, кои што ќе бидат дадени на локален бенд кој што ќе настапува на градскиот плоштад, додека огнометот ни е спонзорство од рудникот Саса, како и она што ќе биде обезбедено во форма на пијалоци кои што ќе бидат давани на градскиот плоштад. За Рударска Каменица хуманоста не важи само за Нова година. Во 2016 година имаме издвоено околу 450.000 денари кои што се дадени на индивидуални жители од општина Македонска Каменица, кои што имале потреба од некаков третман или болничко лекување. Дополнително на тоа, општина Македонска Каменица има издвоено околу 180.000 денари финансиски средства кои што се дадени како еднократна парична помош за лица кои што живеат во тешки социоекономски услови. И граѓаните не се согласуваат со откажување на и така скромните прослави на плоштадите во регионот. Ја мислам дека тие прослави не треба да се откажува. Нема ништо да се подобри со ова. Ништо таман нема да добијат овој народ. Што мислат дека тие пари ќе бидат толку ефикасни за да се нешто подобри ова. Оти многу пати се покушани такви работи, резултатите поново се били негативни. Оти там сепак се соберат повеќе луѓе кои колку толку пара зменат некои свои мислења. Не мислам дека треба да се откажуваат. Затоа што во еден дел од населението нема каде да прославува, да речеме, Нова година, или не се во можност. И тие прославуваат на плоштадите. Треба 365 дена, не една вечер. Кога една вечер нема ништо, 365 дена има многу. Скромна прослава за дочекот на новата најавува Пехчево. Овде на новогодишно украсениот плоштад ќе ечи музика и ќе има огномет, донација од бизнис секторот, додека во Делчево, по традиција, нема да се организира забава на плоштадот. Забава ќе има само за најмладите, кога ќе се делат новогодишните пакетчиња на 1300 деца од основното образование.